Почитувани граѓани, Дојранското езеро, еден од нашите најзначајни природни богатства, заштитено подрачје и туристичко место, е под сериозна и реална закана поради катастрофалната негрижа на владата на ВМРО-ДПМНЕ, ВЛЕН и ЗНАМ. Алармантна е состојбата со хидросистемот Ѓаватор. Речиси 4 месеци водата не тече низ каналот, систем изграден за да го одржува водостојот на езерото и да спречи негова деградација. Пумпите кај Богданци се исклучени. Делови од системот се уништени, цевководот е во распаѓање, а коритото е целосно неодржувано, иако Министерството за животна средина и просторно планирање е задолжено да обезбеди финансиски средства за буџетот во 2025 година за реконструкција на хидросистемот, негово ставање во функција, за да се обезбеди дотурна вода во Дојранското езеро. Од ноември 2024 година, владата на ВМРО-ДПМНЕ, ВЛЕН и ЗНАМ ја лаже јавноста дека ќе го санира системот. Досега ништо не е направено, ниту еден конкретен чекор. Министерството за животна средина, кое е надлежно за одржување на системот, се правда со високите трошоци за струјата. Последиците веќе се видливи. Хидросистемот Ѓаватор не функционира. Дојранското езеро нема доток на вода. Нивото на езерото е под дозволениот минимум, биодиверзитетот е загрозен, туризмот трпи штети и егзистенцијата на стотици семејства е доведена во прашање. Премиерот Мицковски, наместо да побара одговорност и да понуди решение, влезе во јавен конфликт со новинарката која го постави легитимното прашање за состојбата со хидросистемот. Кого бранеше Мицковски, дали својот коалициски партнер? Што прави ЗНАМ? Ова ли е нивната грижа? Каде е коректорот? Или само со бизнисот во Куманово ги интересира? Ова не е прашање за политички однос, туку прашање за животната средина. Затоа СДСМ бара итна реакција од институциите, пред се од Министерството за животна средина, да се санира веднаш и да се пушти во функција системот Ѓаватор, да се воспостави редовен мониторинг за нивото на водата и јавноста да биде благовремено информирана. Секој следен ден на неактивност е директен удар врз животната средина, врз граѓаните и врз иднината на регионот. Не смее да се дозволи Дојранското езеро да стане жртва на неспособноста на владата на ВМРО-ДПМНЕ, ВЛЕН и ЗНАМ.